До крајот на месец април Обштина Василево комплетно ќе ја заврши изградбата на улиците во село Владевци и Василево, за кои средства во висина од 11 милиони динари се грант средства обезбедени од Европската Унија преку ИПА представничките фондови, а се администрирани според правилата на Светска банка. Улицата во село Владевци, чија должина изнесува околу 240 метри, е веќе асфалтирана заради конфигурација на теренот и преместување на атмосферскиот канал. Изграден е и еден армирно-бетонски пропус. Деновива се изведуваат активности на каналот за атмосферско одводнување. Ова улица е лоцирана во стариот дел од селото. Паралелно се работи и на улицата во Василево, која води до центарот на селото кон индустријската зона. Улицата е дел од сообраќајната мрежа во Василево и служи за задоволување на потребите на локалното население и поврзување на населено место со индустријска зона. Ова улица е во должина од 640 метри со тротоари и атмосферско одводнување. Изведувач на градежните работи е компанија од Скопје, а крајниот рок за комплетно завршување на сите планирани активности е 24 април оваа година.